Родителите и понатаму го користат ќотекот како метода за да ги смират нивните деца, покажува истражувањето кое беше спроведено неодамна за насилството врз децата. Евроамбасадорот во Македонија Самуел Жбогар, вели дека ќотекот го нарекуваат традиционален начин за дисциплинирање, но родителите не размислуваат дека насилството влија негативно врз однесувањето на нивните деца во иднина. Вели дека е алармантно што родителите толку многу го користат физичкото и психичкото насилство дека parents... 8 од 10 родители го користат насилството како средство за дисциплинирање на нивните деца, што сметам дека е многу алармантно и загрижувачко, бидејќи е за многу пати поголемо од просекот во Европа. Во Македонија денеска започна кампањата и родителството се учи, која има за цел да ги советува родителите како да комуницираат со нивните деца. Сметаме дека на вистина може да дадеме квалитет во воспитувањето на децата, но исто така може да дадеме квалитет во насочување и едукација на родителите. Македонија има во неколку градинки во Република Македонија веќе 15 советувалишта кои што ги прават бебешките чекори за развој на учење на родителски вештини. Но на вистина треба многу поинтензивно и со активни мерки и програми да се промовира учењето на родителството во нашата држава. Ако ги научиме родителите како да бидат добри и посветени родители, директно ќе влијаеме на социјалниот, интелектуалниот, емотивниот, јазичниот развој на секој едно дете, а тоа е човечкиот капитал. Министерот за здравство Венко Филипча објаснува со какви последици можат да се соочат децата кои претрпеле насилство. Испитувањата покажува дека оние деца кои се сведоци или самите страдаат од насилство е многу веројатно дека ќе страдаат од насилство и како возрастни или се потенцијални насилници. Последиците од тоа се посттравматско стресно расстройство, нарушување на сонот, немир, тешкоти во учењето, депресија како и регресија во развојот. Училиште за успешно родителство нема, но може да се научи. Педиатрите или домашните лекари исто така можат да дадат совети на родителите. Освен нив, и наставниците и психолозите во училиштата можат да дадат стручна подршка и совети за родителите, вели првиот човек на образованието Арбара Деми. Насилството врз децата е присутно во алармантни бројки на светско ниво. Според податоците од Светската здравствена организација, Секој 10 дете во светот е предмет на сексуална злоупотреба, секое четврто е жртва на насилство, а секое трето дете е подложено на психичка злоупотреба. А не да ни вика.